Денеска во просториите на Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа крводарителска акција на која крв даруваа 50-ина пријавени средношколци и професори од ово училиште. Оваа крводарителска акција се организира согласно програмата за работа на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денес Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, во соработка со Институтот за трансфузионна медицина во Штип и Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во Кочани, спроведуваме крводарителска акција, која е втора акција која се спроведува во ова училиште во текот на 2018 година. Ваква акција планирано е да се спроведе исто така до крајот на годината и во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ во Кочани. Самата акција започна во 9 часот и ќе трае до 14 часот. До сега собрани крвни единици се 35, така што очекуваме да заокружиме некоја бројка околу 50 собрани крвни единици за денеска. Инаку утрово во ово училиште претставници од Црвениот крст Кочани организираа едукативно предавање за професорите од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ на тема „Прва помош“, на која предавач беше доктор Иван Коцев. Денеска во соработка со училиштето се спроведе и едукативно предавање на тема „Прва помош“, каде што фокус се стави посебно на медицинските состојби како епилепсија и колапс, со цел да дадеме свој придонес во оспособувањето на самиот образовен кадар во училиштето, како би можел да реагира во некоја таква медицинска состојба кога се случи во самото училиште. Вакви предавања ќе бидат спроведени во останатите училишта во општината.